Сала и оброк број 2. Ја нисам могол изабрати гори дан за снимање. Јес. Мојата инспирација за да почнам со YouTube. Фала ти, Сале. Дечки, не заборавајте на хидрацијата. Јас одам на кај воениот полигон на Пепелиште. Таму треба да му однесам алишта на мојот брат, како што знаете, од ден еден, буквално. Кога не си го гледал ден еден, оди гледај го и ќе бидеш во тек со сите денови. Денес сме ден 22. Повеќе од 60% завршено. А тек до прва на ден 30 има нешто уште пофеноменално да се соопште. Дечки, најдобро комбо. Мастика, доста лута и вода. Освежение на ниво. Тоа е тоа. Не можам да гледам толку често во камера, бидејќи возам. Денес тренинг нема да има. Денес во 3 часот треба да одам да помагам кај мене во дуќан, бидејќи имало доста роба за носење денеска. Вечерва имам состанок со инженерот на проектот, на платформата и со еден потенцијален нов клиент кој ми се обрати за соработка, да му помогнам околу исхраната и околу тренингот. Лутал доста време, така да за сите што лутате, не знаете која исхрана е правилна за вас, кој тренинг е правилен за вас, може да ме контактирате слободно, доле во порака, на мејл или на моите социјални мрежи кои ви се оставени доле во дескрипција, и да поразговараме, да ви објаснам некои работи и тоа е тоа. И може да ги изгледате и моите видеа на YouTube или да ме заследите на мојот Instagram профил, каде што секојдневно објавувам некои работи поврзани со вежбањето, исхраната, tips and tricks и така. Возам, одам на кај братучед ми и се гледаме, дечки. Уживајте во видеото. Ќе ви снимам кадри денеска од се. Ајде. Чао. Растоварени околу 1000 кило до сега за пола сат. Одиме уште село Сопот, после двата состаноци, па и ако стигнам вечер на кај 10, 11 сат, може да отидам и до теретана. Да испукам неколку вежби нозе со кардио и стомаче. И тоа е тоа. Уживајте во денот. Го возам комбито денеска. Цел ден. Интересно. Нови предизвици. Така. Друштво, уживајте во видеото. Се гледаме. Друштво, завршив со работа, дојдов сега малце до кај текта да пиеме едно кафе и одам дома да се туширам, па да одам на состанок и така. Ќе обаваме состанок за маркетинг агенција која ќе работа на проектот и да почнеме со отварање на владината. Ми треба прво поддршка од маркетинг агенција за да отвораме владината. Ама додуше и не ми треба, ама добро би било кога би ја имал. А веќе ја има, треба само да одобрат. Тоа е тоа. ве известувам со текот на време што како ќе се дешава и останам до крајот на видеото да знаеш. Ете. Друштво, крај на ден 22, ги обавиме сите состаноци, позитивно помина, утре треба да обавам уште неколку разговори и така. Фала ти што остана до крајот на видеото. Бапни лајкче, шер и претплати се или сабскрајбни се на мојот канал и стисни го ѕвончето за да ти стигат нотификации, за да бидеш известен за секое ново видео. Фала ви од се срце за бројките и се гледаме утре со ново видео.